Dragi prijatelji, sega sakam nakratko da vi ga predstavam mojite glavni kapitalni projekti. Ubeden sum дека овие проекти ќе донесат развој на економијата и напредок на Прилеп. Со овие проекти ќе донесеме нова надеж во Прилеп. Прво сакам да ви го представам проектот 500 микроакумулации. Тие отвораат можност за брз економски развој. Микроакумулациите се стратешко, долгорочно, планско и техничко решение кое ќе овозможи наводнување на земјоделското земјиште во нашата Пелагонија. Имаме дефинирано над 500 профили за изградба на микроакумулации. Сакаме да уплатиме 40 милиони кубни метри вода во акумулациите, со која ќе може да се наводнат над 20.000 хектари обработливо земјиште. Ова е крупен зафат кој ќе биде голем предизвик за секој индивидуален земјоделец, за сите физички и правни лица, дури и за странските инвеститори. На сите нив, на располагање ќе им ги доставиме сите технички информации за микроакумулациите. Покрај тоа, Обштината ќе користи средства од буџетот, фондови донации и кредити за изградба на микроакумулации. Идејата на вториот проект е Маркови кули да ги искористиме како економски потенцијал. Марковите кули ќе ги внесеме во листата на УНЕСКО. Ова подрачје, погодно за туризам и рекреација, е од непроценливо природно и културно богатство. Треба да го понудиме на домашната и странската јавност. За таа цел ќе изградиме соодветна туристичка инфраструктура, средновековен пат од Дабница до манастир Трескавец, североисточна заобиколница околу Марковите кули, наблюдувачници и амбиентални пунктови. Ќе организираме алтернативни облици на туризам, културен, манастирски, селски, туризам за геолошки истражувања, алпинизам и научен туризам. Ќе се уредат повеќе туристички пунктови. Маркови кули, плато околу Црква Свети Димитрија, манастирот Трескавец, куќа Дабојич, Дабница, Дубјачани, Горносело и други. Ќе уредиме угостителски објекти, акропола Маркови кули, Подкули, Дабојич и други. Тоа ќе ни даде подлога да се организираат меѓународни, национални и локални проекти за истражување, организирање на разни семинари, школи и работилници. Просторот ќе биде соодветен за организирање на стопански активности, изложби и спортски манифестации. Третиот и најважен проект е гасификацијата на Прилеп. Тоа е најголемиот инфраструктурен проект како што не е изграден досега. Сериозно се ангажираме за изградба на гасоводен систем во Прилеп. Студијата што ја направивме покажува дека со гасификацијата на Прилеп стопанските субјекти и сите граѓани во општината ќе имаат пристап до квалитетен и ефтин енергенс. Директна корист од гасификацијата ќе имаат првенствено стопанските капацитети кои имаат потреба од процесна и топлотна енергија. Потоа, корист ќе имаат јавните институции, училиштата и детските градинки, здравството, а најмногу сите домаќинства, без разлика дали се згради или во индивидуални куќи. Гасот ќе може да се користи на секаде, во бизнисот, за најчистото земјоделството и како гориво за сите возила. Ќе овозможиме изградба на постројки за производство на биогаз преку рециклирање на биоотпад. Од тоа ќе имаме двојна корист. Ем ќе има газ за потребите на граѓаните, ем ќе се намали отпадот. Понатаму ќе се намали употребата на нафта, бензин и мазут, а ќе се намали и употребата на огревно дрво. Со овој проект Прилеп ќе се препороди,
ви ветувам, ќе го подобриме стандардот на живот. Прилеп ќе стане европски град. Почитувани пријатели, следниот капитален проект е Салата Македонија да биде мултинаменски центар. Сега Салата Македонија е надвор од употреба. Жалосно е што се распаѓа под забот на времето. Најспортскиот град нема простор за спортување на младите, за спортските здруженија и спортските школи. Моето решение е Салата Македонија да биде современ, спортски, културен и комерцијален центар на површина од 14.500 квадратни метри. Тоа ќе биде репрезентативен спортски објект со голема спортска сала, со сала за мали спортови, со олимпијски базен, пазете ветив базен, ќе биде остварен во Прилеп, куглана и сауна. За развој на трговијата и угостителството во комплексот ќе има трговски центар, ресторани, кафуле со летна тераса и киносала. На крај, сакам да ви ги презентирам суштинските проекти за локален економски развој и за нови вработувања.